Благодарение на сончевото и топло време, жетвената кампања на оризот деновиве се интензивира. Комбајните жнеат во сите полиња на Кочанската котлина. Зависно дали оризот е полегнат и дали нивата е каллива, цената на комбајнирањето се движи од 800 до 1200 денари. Односно, комбајните гумаши жнеат поевтино, а оние со гасеници поскапо. Според проценките на стручњаците, заклучно со денешниот ден се ожнеани околу 20-тина проценти од вкупните површини. Во делот на рандаманот, кој во изминатите години беше проблематичен, земјоделците кои ги контактиравме по телефон изјавуваа дека добиле до 60-тина проценти ориз од избиената арпа, но тоа не е правило за сите сорти ориз и за сите луштари. Ако дел од земјоделците се израдуваа поради приносите и рандаманот, сите ги разочараа рушењето на цената за 15 до 20 денари по килограм. Од највисоката 70 денари за килограм бел ориз, сега таа е симната на околу 50 денари. Производителите се плашат дека тенденцијата за намалување на откупните цени ќе продолжи, што ќе го девалвира нивниот труд и планира.